Многу важна работа. Транспарентноста, локалните медиуми, регионалните и националните медиуми се навистина и очите и ушите на јавноста. И тие се будното око кое што секој извршител кој што добил чест да управува со јавни ресурси, со јавни добра, во име и за сметка на граѓаните, под будното око на новинарите, тоа го прави економично, тоа го прави транспарентно и го прави навистина ефикасно. Пред 5 до 7 дена одржавме состаноци со претставници на локалните медиуми, на вашите здруженија, на регионалните медиуми и со претставници на националните електронски медиуми. Дефиниравме сериозни постапки на законски измени и решенија кои што треба на крајот да овозможат сериозен финансиски ресурс за самофинансирање на самите медиуми, каде што владата, извршната, ќе биде надвор од било какво трошење на јавни пари од буџетите, но сепак преку одредени мерки, вкупно пет-шест колку што ги развивме, а ќе отвориме сега дебата и со вас, со медиумите, верувам дека ќе направиме една трајна одржливост, при тоа почитувајќи ја независноста на медиумите. Штом ќе бидат завршени овие работи, вашите претставници, претставниците на Здружението на новинарите, претставниците на локалните и регионалните медиуми, претставниците на националните медиуми, заедно со претставниците на владата и на парламентот, ќе ги споделиме сите детали околу оваа работа.